2018 ја одбележува годината на најголемата граѓанска акција во светот, Светскиот ден на чистењето. На тој ден милиони волонтери од целиот свет ќе се здружат и ќе исчистат милиони тони ѓубре. Чистењето ќе се одржи во септември, а процесот започнува денеска со мапирање на ѓубрето и дивите депонии во природата и во градовите. Светскиот ден на чистење ќе започне на 15. септември 2018 година во 10 часот во Нов Зеланд. Светскиот бран чистење го следи сонцето низ 24 временски зони и завршува 36 часа подоцна на Хаваи. Милиони волонтери од 150 земји ќе се приклучат на најголемото позитивно граѓанско движење во светот во борбата против еден од најзагражувачките проблеми во животната средина – отпадот. Според извештајот на УНЕП за глобалниот отпад, секоја година милиони тони нелегален отпад достигнуваат до дивината и океаните. Иако многу организации го следат ѓубрето во различни делови на светот, предизвикот лежи во недоволното мапирање на отпадот. Слепилото за ѓубрето е најголемата пречка за создавање почести заедници, нагласи Антонио Јовановски од граѓанското здружение Go Green. Луѓето живеат толку многу навикнати на ѓубрето што повеќе не го забележуваат ниту пак неговите ефекти. Од клучно значење е да се започне со мапирање на ѓубрето што ќе му помогне на светот, да ја свати тежината на проблемот со отпадот и да се бори против ова слепило. Мапирањето на отпадот е организирано низ целиот свет, а повеќе од 2400 луѓе ширум светот работат на прибирање и прилагодување на постоечките податоци, но следниот чекор е да се направат активности за мапирање на национално ниво со цел да се мапираат дивите депонии низ целиот свет. Апликацијата World Cleanup има други слични апликации за мапирање на ѓубре, помагаат да се соберат податоците. Мапирањето на отпадот е првиот чекор кога ќе знаеме каде и колку ѓубре има. Можеме да почнеме да го чистиме, додава Антонио. Апликацијата World Cleanup е лесна за користење и им овозможува на сите да учествуваат во мапирањето на ѓубрето за да се лоцираат значителен дел од копнениот отпад во светот во текот на годината се до Светскиот ден на чистење. Податоците собрани со апликацијата ќе помогнат да се планираат активностите за расчистување на нелегалниот отпад на Светскиот ден на чистење. Ние сме дел од глобалното движење и нашата задача е да го мапираме и подоцна да го исчистиме ѓубрето во Република Македонија, па оттука и да бидеме дел од најголемата граѓанска акција во светот. Со акцијата за мапирање, сега и чистењето подоцна, го правиме првиот новажен чекор кон одржлив свет и почисти заедници, а со тоа и подобра и побезбедна иднина за нашите деца, заклучува Антонио. Здружението Go Green од Скопје е дел од Let's Do It движењето, иницијатор на Светскиот ден на чистење. Иницијативата повикува 150 земји да се приклучат на Светскиот ден на чистење на 15. септември со цел да се мобилизираат милиони луѓе во еден ден за чистење на нелегалниот отпад. Оваа акција ќе послужи на целта за започнување на брзи промени за почиста планета. Движењето е започнато во Естонија и од 2008 година досега се ангажираа повеќе од 20 милиони луѓе во национални кампањи за чистење и иницијативи за нула отпад, бидејќи справувањето со загадувањето од отпадот, усвојувањето од одржливи системи за управување со отпадот, редизајнирањето и иновациите за максимално употребување на материјалите ќе играат значајна улога во постигнувањето на целите за одржлив развој.